Градот Делчево и женскиот кошаркарски клуб Клубски уште еднаш покажаа дека спортската јавност во Делчево живее за спортот и за настани, каков што викендов беше финалниот турнир во женскиот кошаркарски клуб на Македонија. Организацијата беше на завидно ниво, атмосферата исто така, што само по себе го истакнува задоволството и кај организаторот и кај македонската кошаркарска федерација. Презадоволен сум бидејќи еве втор пат во Делчево доаѓаме, навистина преполна сала, гледам многу енергија, многу ентузијазам. Ако пред две години беше пилот проект да го анимираме Делчево како нов град на кошаркарската мапа на Македонија, еве денеска имавме прилика да го видиме учесник во финалето. Мислам дека резултатот е реален. Навистина екипата на Вигор одигра прекрасно. Ја користам прилика ова да им ја честитам титулава. Ова треба да биде подстрек за делчевчани да работат уште по само прегорно, да пружат повеќе во предстојниот плейоф и зошто да не некоја наредна година да се закитат со титула. Значи самиот факт што Кошаркарската федерација на Македонија уште еднаш одлучи да ни ја довери организацијата на купот на Македонија во кошарка за жени, зборува доволно за тоа какви организатори сме општина Делчево, овој пат и кошаркарскиот клуб Клубски. Значи дочекавме уште еден празник за градот, овој пат имавме уште повеќе мотиви да присуствуваме, да навиваме. Ова што сега се случува ќе го искористам, значи терминот што го користи мојот пријател и тренер на кошаркарскиот клуб, е историја не само за кошарката, туку и за спортот во Делчево воопшто. Трофејот остана само пуста желба за домашниот состав кој пред извонредната публика ја пропушти историската шанса пехарот за прв пат да се најде во витрините на КК Клубски. Па како што сами видовте, натпреварот во целиот тек беше возбудлив. Значи се играше доста динамична и брза кошарка. Еве, ја обеќав дека пехарот ќе остане во Делчево. Меѓутоа, едно се желбите, друго се можностите. Значи, ние одигравме еден добар надпревар. Им благодарам на девојките кои што го дадоа максимумот. Значи, една битка е изгубена, но не и војната. Ми останува правенството. Ќе одиме до крај, максимално ќе се бориме да го репрезентираме градот Делчево. И се надевам дека овој празник, овој ден е историја за делчевската кошарка. Втора година во првата лига, второ финале, втор сребрен медал. Се надевам дека третата ќе биде среќа, третото финале ќе го освоиме и пехарот. Кога е во прашање самиот тек на надпреварите во саботното полуфинале, Кроација осигурување заслужено загуби од тимот на Вигор Скопје, додека мощне возбудлив беше вториот полуфинален надпревар, во кој што женскиот кошаркарски клуб Клубски се разигра дури во последната четвртина и на крајот заслужено славеше со 19 поени разлика. Во големото финале речи се и да немаше возбудување, освен во првата четвртина, кога на моменти Клубски поведе со 3 поени разлика. По квалитетната екипа на актуелниот шампион Вигор Скопје во останатите 3 четвртини, само рутински дојде до победата, со што 6-ти пат поред го подигна победничкиот трофеј. На крај MVP признанието за играч на надпреварот заслужено и припадна на играчот на Вигор Скопје Елена Раденковиќ. Според тренерот на шампионскиот тим градот Делчево на екипата на Вигор Скопје се посреќи. Ова е вторни ивент триумф на паркетот во салата при средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. По два пати се радуваме од дека на освоениот клуб. Прво би сакал да им честитам на моите кошаркарки за играта што е пружија. Во екипата на Клубски имаме достоен противник до самиот финиш, кога малку им снема снага и мислам дека тоа одлучи. Малку и снагата, малку и нашето поголемо искуство на играњето на овакви клуб надпревари. Да, борбата за шампионската титула, тамо не се знае уште отворено е кој со кого ќе игра у полуфинале. Во предигра на големото финале победничкиот трофеј го подигнаа и младинките на Бадел, кои што со двоцифрен број поени славеа над врсничките од Кроација осигурување. Задоволен сум со второто место, со тоа што пак спортски и се надевавме, мислам и дека можеме да ги изненадиме. Секако беа фаворити на овој надпревар. Исто и мани го освоиме првото место. Ја бе по моја раководство мани годинава, а преку да годиш два пати. Така да, моментално во конкуренција, сега, ако да речем да сум нескромен, ама доминираме. На крај мора да ја споменеме и верната навивачка група Рами, кои што во текот на сите 40 минути од големото финале беа громогласни и најавија дека Клубски и понатаму ќе ја има нивната подршка.